Идеен проект за изградба на детско игралиште доби општина Делчево од фирмата ГП Архитекти, чиј сопственик е Гоце Попов, актуелен претседател на Советот на општина Делчево. Проектот ја потенцира потребата од ваков вид објекти, бидејќи интерес за рекреација има сѐ повеќе. Тоа, самото игралиште е со површина од 540 метри квадратни. Тоа е со нестандардни димензии, бидејќи е наменето за играње на деца во помали маали, односно бројот на корисниците е помал, така да и самите димензии на игралиштето се помали. Предвидено е да биде тревно, баш затоа што ќе го користат деца, да нема повреди и да биде полесно за изведба. На овој начин Попов дава позитивен пример за ангажман и посветеност кон сопствената општина. Примерот кој што сакам да им го дадам и на самите деца кои што јавно побараа помош и го искажаа проблемот, пример со кој што сакам и на другите да им покажам, на другите останатите граѓани да покажам дека сите можеме да дадеме од себе помалку, за да може за подобрување на општеството и да можеме да ги решиме проблемите на другите. Освен ова, Попов има уште една донација, откако претходно се откажа и од 12 советнички паушали наменети главно за стипендирање на ученици со висок постигнат успех.